Со претседателските ќе се одржат и локални избори во три општини. Во Охрид на крајниот југозапад, За Охридското езеро треба повеќе рачно да се води. Во Дебар на крајниот запад Тоа е празен град е. Пола Дебар повеќе се во Америка. И во Ново Село на крајниот југоисток. Полека, полека се иселија се. Се иселија, младина нема. Како јас станав одеднаш таргет на антикорупциска комисија. Вие доколку сте си уверени во вашата работа и вашата чесност, мислам дека немате причина да не спиете мирно. До сега се отворени вкупно 376 предмети. Интересно е дека Државната комисија почна да работи по допрен глас. По допрен глас, антикорупциска го истражува имотот на актуелниот советник на претседателот Иванов, Илија Исајловски. Можеби првпат, претставник на државата призна отворено дека статусот на Охрид како светско културно наследство виси на конец. Во основа дека сѐ уште се движиме, како да кажеме, на една тенка работ. А едно од клучните барања на УНЕСКО е мораториум на сите крајбрежни и урбани трансформации на подрачјето. What is the main determining point for France's decision? The outcome of the European elections, as you said, or the homework done in Macedonia on part of the reform agenda? The primary mover is domestic politics in France, but it doesn't mean that the government in North Macedonia should lean back and say, "Well, it's out of our hands."